Едно прашање што забележав за време на овој студиски престој е дека во Македонија се разви една интересна дебата. Таа веќе подолго време постои околу причините за аерозагадувањето. Посебно нели ова аферата што се појави со мазутот. Многу е битно да не заборавиме еден момент, дека типот на загадување што се појавува во градовите во Македонија, и тоа веќе е воспоставено од стручните студии, најмногу доаѓа од домакинствата и од сообраќајот. Апсолутно, тука нема дискусија дека индустријските загадувачи се мощни, значајни, и дека користењето на несоодветни горива тој процес уште повеќе го влошува. Но, во конкретниот случај на Македонија, многу битно е што повеќе да се заменуваат цврстите горива и да постојат политики околу таа проблематика, цврстите горива да се заменуваат со други форми на загревање во зимскиот период, и исто така да се стимулира што повеќе одржливите форми на превоз. Пред се јавниот, но и овие други форми, пешачење, велосипедски превоз и така натаму. Има доста значени исчекори во Македонија во таа смисла. Многу ја поздравувам кампањата на владата за замена на фосилни горива со клима уреди инвертери. Тоа несомнено придонесува значително кон намалувањето на загадувањето, и тоа го гледаме. Но за уште еден позначаен исчекор да се направи во таа смисла, потребни се уште поамбициозни политики според мене, и се разбира изнаоѓање на решенија кои што користат и обновливи, но и локални извори на енергија, и се разбира подобрување на ефикасноста да се намали побарувачката за енергија. Но тука и сите ние треба да бидеме свесни од горењето на отпад, горењето дури и на цврсто гориво, како јаглен во градските средини, создава огромни проблеми. Подобрувањето на квалитетот на живот најмногу ќе се осети во тој момент кога ќе преминеме кон поодржливи, масовно ќе преминеме кон поодржливи, кон почисти системи за грејење пред се, како и се разбира поодржливи форми на сообраќај.